почнаа градежните работи кај Карпата Цуцка на јужниот влез на Велес, или барем почнаа подготовките за нив. Вака може да се опише денешната состојба на ова место, каде што пред две години десетици тони карпи се одронија и го блокираа патничкиот и железничкиот сообраќај. Иако градежните работи беа најавени за пред една недела, од денеска се забележува посериозна активност тука. Се поставуваат знаци оти сообраќајот 8 месеци ќе биде пренасочен преку автопатот Пријателство кон источниот влез на градот. На терен се градежниците од битолската фирма Стентон Градба, која го доби тендерот вреден 1 милион евра за санација на карпата и патот, екипите на Македонија пат, но и на македонски железници кои ги прават последните подготовки за безбедно изведување на градежните работи на ова слечиште. Механизацијата е тука поставена и подготвена за работа и реконструкција на карпата која велешани ја знаат како Цуцка. Иако денеска беше најавено дека патот со обраќајот овде на ово место ќе биде затворен, тоа до овој момент некаде 12 часот и 30 минути се уште не е случено. Овде треба да започнат од утре, барем според она што ни го каже одговорниот на градежните работи, работите за санација на карпата Цуцка, кои ќе траат околу 8 месеци. Преназначувањето на сообраќајот треба да се случи во секој момент, велат надлежните. Оние кои во Велес доаѓаат од југ, наместо да се исклучат кај мотелот Македонија, по автопатот ќе мораат да возат уште 7 километри до клучката за Штип и во Велес да влезат на источниот влез. Истото ќе важи и за обратната насока. Според проектот за санација, оваа карпа ќе се бетонира со торкрет бетон во висина од 15 метри, а во неа ќе се набијат анкери кои треба да спречат натамошни одрони, велат од јавното предпријатие за државни патишта, надлежно за одржување на оваа делница. Опасно надвиснатите карпи ќе се уриваат, а за тоа ќе биде задолжена фирма од Хрватска, која ќе користи услуги и од алпинисти. Големиот одрон на Цуцка се случи во март 2018 година. Тогаш за малку беше избегната голема трагедија, кога неколку секунди пред одронот, нова делница поминаа автобус и неколку автомобили.